Главниот уредник на Канал 5 Гоце Михајловски е првиот заразен новинар од коронавирусот во Македонија. Лидерите на двете најголеми политички партии, Зоран Заев и Христијан Мицковски, кои пред една недела беа гости на интервјуа кај Михајловски, се негативни на тестовите. Како што велат во писменото соопштение од Канал 5, првиот тест кој главниот уредник го направил на 7 април бил негативен, за два дена подоцна вториот излезе позитивен. Викендот на 28 и 29 март тој бил во посета на своите родители во Прилеп, кога според зборовите на директорката на Инспекцискиот совет Магдалена Филиповска Грашковска се заразил откако имал контакт со роднина позитивен на вирусот. Откако се вратил наредниот ден, продолжил нормално со својата работа. Кога се појавиле симптомите на ковид-19 на 5 април, веднаш го напуштил своето работно место. Во четврток, 9.4. 2020, колегата Михајловски заминува во воена болница, каде е примен, а утринава не информираше дека сепак е позитивен на ковид-19. Во насока на следење на препораките за заштита при работа од коронавирусот, последниве неколку недели Канал 5 донесе одлука до сите вработени кои можат да го изведуваат работниот процес од дома, тоа и да го прават. И покрај тоа што Мицковски и Заев се негативни на тестовите, наредните 7 дена ќе ги поминат во изолација, кога минуваат 14 дена колку што трае инкубацијата на вирусот. Во однос на двајцата лидери на партии, дозволете да кажам дека сите оние кои што досега имале контакт со нив, со оглед на тоа дека што двата резултати се негативни, не се во никаков ризик, не треба да се тестираат, ниту треба да се самоизолираат. Мицковски со огласи на Фејсбук вели дека е во одлична физичка и здравствена состојба, потенцирајќи дека ќе ги почитува препораките на здравствените лица и наредниот период ќе остане во изолација. Изрази надеж за брзо закрепнување на новинарот и негово брзо враќање на работното место. И понатаму активно ќе се бориме против пандемијата која донесе тешка здравствена, санитарна и економска криза. Сигурен сум дека на крајот заеднички ќе победиме, затоа што секој живот вреди и затоа што ја сакаме Македонија. Бидете живи и здрави. На Фејсбук се огласи лидерот на СДСМ, Зоран Заев, кој наредната недела ќе ја помине во изолација во својата Струмица. Согласно сите протоколи, од денеска сум во самоизолација во мојот дом во Струмица. Немам симптоми, денеска се тестирав за присуство на вирусот и резултатите ги очекувам во текот на денот, пошто ќе се утврдат следните чекори. На вонредна пресконференција утринава Филипче ги спомена само лидерите, но не и оние кои работат заедно со Михајловски. Ниту збор не кажа за медиумските работници, кои без малку се во првите борбени редови со коронавирусот. Ако не се медиумите, ќе нема кој да ги извести граѓаните. Па попладнево, на инсистирање на новинарите, Филипче кажа дека нема потреба од тестирање на медиумските работници, кои директно или индиректно секогаш се во контакт меѓу себе. Информираше дека четворица вработени од Канал 5 ќе бидат во изолација во наредните 14 дена.